Во името на граѓаните на Република Македонија, Основниот суд Скопје, Еден Скопје, Оделение за организиран криминал и корупција, како првостепен кривичен суд во Совет, составен од судијата Добрила Кацарска како председател на Советот, судијата Дарко Тодоровски како член на Советот и судиите породници Нико Стомовски, Ивко Денковски и Сузана Филиќ како членови на Советот, по советувањето и гласањето ја донесе следната пресуда. Обвинетиот Ѓоко Поповски виновен е за сторено кривично дело, злоупотреба на службена положба и овластување од член 353 став 5 во врска со став 1 од КАЗЕ, а обвинетиот Никола Груевски виновен е за сторено кривично дело, примање награда за противзаконито влијание по член 359 став 2 од КАЗЕ. Па согласно наведените законски одредби, како и членовите 4, 32, 33, 34, 35 и 39 од КАЗЕ судот, обвинетиот Ѓоко Поповски го осудува на казна затвор од 6 години и 6 месеци. Обвинетиот Никола Груевски го осудува на казна затвор од 2 години. Согласно член 105 став 1 од ЗКП, се задолжуваат обвинетите Ѓоко Поповски и Никола Груевски да ги надоместат трошоците на кривичната постапка во вкупен износ од 325.584 денари, од кои што обвинетиот Ѓоко Поповски да плати сума во износ од 5.000 денари на име паушална сметка на судот, а обвинетиот Никола Груевски да плати сума во износ од 3.000 денари на име паушална сметка на судот, а ова во смисла на член 102 став 2 точка 6 од ЗКП. Додека трошоците за вештачење во вкупен износ од 290.280 денари, трошоците за преведување на документацијата во износ од 22.880 денари, како и трошоците за визуелно-тонско снимање и препис на снимките во износ од 4.424 денари, обвинетите солидарно да ги надоместат во смисла на член 102 став 2 точка 1 од ЗКП, а сето ова да го сторат во рокот 15 дена по правосилноста на пресудата.